СДСМ и ДУИ здравството го однесоа во колапс, а контролите покажуваат изобилство од самоволја и личен интерес на сметка на граѓаните, откриваат од ВМРО-ДПМНЕ. При контролите констатирани се набавки на лекови кои не се на листата на лекови што со општ акт ја утврдува Фондот за здравствено осигурување, на кој министерот за здравство дава согласност, но за истите ЈЗУ нема обезбедено претходна согласност од Министерството за здравство и Фондот, и тоа во следните ЈЗУ: Здравствен дом Гостивар, Здравствен дом Струга, Универзитетска клиника за државна кардиохирургија Скопје, Универзитетска клиника за нефрологија Скопје, Универзитетска клиника за психијатрија Скопје, Клиничка болница Тетово, Општа болница Струга, Општа болница Струмица, Општа болница со проширена дејност Дебар. Злоупотреби се правени и во делот на дежурствата. Имено, при контролите евидентиран е случај во ЈЗУ каде се пресметува и исплаќа додаток за дежурство, но на контролата не ѝ е дадена на увид согласност од Министерството за здравство.